Стопанската комора на Македонија веќе неколку месеци функционира со новиот совет за унапредување на високото образование и стратешките истражувања. Во комората дојде и до кадровско освежување со помлади кадри. Еден од вечерашните мои соговорници и вршителот на должност оперативен директор Михајло Донев, добре дојдовте во емисијата. Добре најдов, ви благодарам на поканата. Господине Донев, разговорот ќе го започнам со еден цитат од генералниот директор на компанијата Алкалоид, кој е дел од потесното раководство на Стопанската комора, кој вели дека македонското стопанство и бизнес заедницата е жилава, ќе ги преброди сите кризи, но она со што се соочуваме и како главен проблем се човечките ресурси, недостигот од квалитетен кадар. Потребата за таков кадар достигна уште повисоко ниво и од тука комората превзеде одредени активности во соработки со Министерството за образование и наука за фаворизирање на еден концепт на дуално образование. Што значи тој концепт на дуално образование? Компаниите превземаат дел од обврските во доменот на учењето преку работа и спроведувањето на практичната обука, бидејќи самите ингеренции на училиштата не се доволни за да се продуцира таков кадар кој компаниите го посакуваат. Па оттука ги сменивме малку правилата на игра, ги вклучивме и самите компании и на тој начин веруваме дека веќе во следните години ќе излезат и такви кадри кои одговараат на потребите на пазарот на труд и многу лесно ќе може да се трансферираат од училишна клупа во работна средина. Подолг период македонските компании се жалат од недостиг на кадри. Вие начнавте темата во делот на потребата од практични знаења. Дали премногу во образованието се стави акцент на теоријата, а не и на праксата? Имаше доста ставови и реакции на компаниите дека образовните програми не одговараат на, не се доволно релевантни за нивните потреби. И од тука е нивниот ангажман во самиот образовен систем за и тие да дадат допринос. Веќе од поголемите компании беа и првите кои се вклучија во овој процес. Најголем дел од нив беа и странски инвестиции, кои некако си ја носеат со себе таа корпоративна политика од компаниите, од матичната компанија, каде што ваквиот начин одамна позитивно функционира и дава очекувани резултати. И тие беа првите кои се наметнаа да се вклучат во креирањето на образовните политики. А сега некако и другите мислам дека видоа дека тоа не е само ангажман на една компанија во делот на образование, туку е профилирање на кадар, што потоа ќе може да биде дел од таа компанија. Многу полесно да се адаптибира на условите во самата компанија. И секако децата да стекнат некоја работна навика, за да може полесно да се вклучат во самиот систем. Ова е година во која најголем дел од компаниите беа принудени да се прилагодат на новите услови на функционирање во време на пандемија, но според едно истражување, пандемијата врз приватниот сектор била разорнувачка. Повеќе од 40% од македонските компании биле принудени да затворат, да ги затворат своите фирми и да или во најмала рака да се преориентираат или да се трансформираат со нов начин на функционирање. Колку македонските фирми брзо се прилагодија на новиот начин на функционирање? Различни дејности различно беа погодени од ова, да кажеме, здравствена криза, која потоцна се прелеа во голема економска криза. Еве сега веќе во најава ни е една криза во нов формат, а тоа е енергетската криза. Различни сектори различно влијаја. Дефинитивно пандемијата можеме да заклучиме дека е некаков поттик за некои работи што досега не се брза во имплементирање, да бидеме принудени да превземеме такви активности и да функционираме на некој алтернативен начин. За прв пат за голем дел од македонските компании се примени моделот за работа од дома, се применија нови начини на функционирање, користење на дигитални алатки и голем дел од работите се вршеа од трето место, да кажеме, физички одделени од самата
работна позиција. Голем предизвик беше ова за, за многу компании. Се најавува дека 2022 ќе имаме фискален стимул за заздравување и забрзан економски раст. Очекувате реално 2022 да биде година на економска стабилизација? Знаете како, здравствената криза се прелеа во, во економска. Се додека таа не, немаме некои видувања дека е во своја завршна фаза, не можеме да имаме чисти очекувања дека на економско поле ќе имаме некои драстични промени, затоа што знаеме дека секоја, за секоја криза е потребно многу повеќе време за, за една економија да се врати во својата кондиција, па и да, да има одреден раст. Господине Донев, на крајот од разговорот, ова е година на економска криза, струјата не дрма, се очекува од нова година да имаме и поскапување на, на струјата. Можевме ли делот овие економско-социјални предизвици да ги предвидиме? Делот со струјата може би и не беше толку предвидлив. Меѓутоа, како институција, бевме први што, што алармиравме и председателот Азески имаше еден став што излезе малку во чуден период. Обично ние се воздржуваме во период на избори да се произнесуваме со одредени ставови, но уште од тогаш увидовме дека ситуацијата може да биде алармантна. И врз основа на тој став, неколку дена потоа беше организирана една средба со представници од регулаторната комисија, ЕСМ и бизнис заедницата, на која беа презентирани нашите ставови како комора, што подоцна се испоставија дека се, се точни, беа дадени одредени предлози, што ние како бизнис заедница можеме да помогнеме за пребродување на, на ова криза. Таков предлог беше авансно плаќање на, на струја од страна на, на компаниите за да се обезбеди по пониска цена, бидејќи цената од ден на ден се менува и се надевам дека ќе се најде соодветно решение за, за овој процес. А ние како бизнис заедница стоиме тука за, за компаниите да, да се најде солуција која најдобро ќе може да, да се преброди оваа криза, бидејќи сите сме свесни што би значило еден ден недостаток на, на струја за, за една компанија. Тоа беше Михајло Донев, вршител на должноста оперативен директор во Стопанската комора на Македонија.